Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. На Денот на рударите, 28 август, Македонска Каменица доби мурал кој е еден од најголемите во Македонија. Муралот го краси ѕидот спроти зградата на општината и е на површина од речиси 300 метри квадратни, во должина од 75 метри, а со највисока точка од 4,5 метри. Муралот го носи името Рударска приказна и е своевидна историја на малото рударско градче. Градоначалничката Соња Стаменкова, која и самата го живеела животот како дел од рударско семејство, вели дека муралот е историја на градот, која е релативно нова населба, но сепак стара, испреплетена со историјата на првиот печатар кој живеел овде. Ку муралот е една современа рударска приказна. Мораме да се согласиме дека Македонска Каменица има историја постара, меѓутоа целиот град е нов, има нова историја и целата таа приказна е токму во тој контекст. Значи, таа современа рударска приказна, за да на крајот, ако приметивте на муралот, има часословот на Јаков од Камена река и завршува со еден цитат на Јаков. Јаков е роден во Соговските планини, овде во Камена река. Тој е првиот печатар на Балканот и неговиот цитат дека е роден тука и дека неговото семејство долги години живеело тука, дека ја напуштил Македонија и се нашол негде во Венеција. Тоа е еден преубав завршеток на муралот и тоа е, па, на еден начин символика дека имаме и стара историја. Муралот е активност на манифестацијата Каменичко културно лето 2020 и е дел од неколкуте кои се планирани за ова лето во соработка со Центарот за современа ликовна уметност. Координатор на проектот е Јана Јанеска Ристески, а како автори на муралот се појавуваат академските уметници Александар Џинго, Соња Јездич, Ферди Булут и Александар и Хари Дудески. Муралот останува да живее на отворено, пред очите на каменичани, но и на сите патници, намерници и тие што транзитираат на пат кон соседна Бугарија. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.